Добар ден, Флеш вести во 14 часот. Работната група која разговара за спроведување на договорот од Пржино неколку дена нема да се состанува со посредникот Питер Ван Хауте. Туку партиите ќе се консултираат до последниот развој на настаните, брифираат извори од опозицијата. До ова дојде откако СДСМ соопшти дека е подготвен да ги повлече своите забелешки во однос на методологиите за прочистување на избирачкиот список, доколку останатите партии се подготвени да ги прифатат предлозите на меѓународната заедница за реформа на медиумскиот сектор. Ван Хауте по состанокот рече дека ВМРО-ДПМНЕ е прифатила да ги започнат разговорите врз основа на предлогот представен во декември и ги употреби термините интересен развој. Дел од аналитичарите пак во тоа гледат можност преговорите на работната група кои со месеци се закочени особено околу медиумите да мрднат од мртва точка, но други сметаат дека повторно ќе следат одолговлекување и блокирање. Министерот за економија и шеф на изборниот штаб на ДУИ за предстојните парламентарни избори Беким Незири очекува до 24 април да се имплементираат сите сегменти од договорот од Пржино и да има фери демократски избори на закажаниот датум. Тој посочи дека за тоа е необходно да се имплементира двата сегмента од договорот од Пржино, односно да биде пречистен избирачкиот список и да има нов закон за медиуми. Република Македонија во криза е веќе 5 месеци од како почна значи објавувањето на така наречените бомби и тукму поради таа причина ставот на Демократска унија за интеграција е да имаме што побрзо избори, меѓутоа фер и демократски избори, а за да се спроведат тие еден од тоест двата сегмента кои што беа договорени во договорот во Пржино е да бидат и исчистени изборните листи и да има нов закон за медиуми. Јас се надевам и сум оптимист дека до 24 април тие два сегмента од договорот во Пршино ќе бидат имплементирани и ќе има избори на 24 април. Пратеникот и председател на Демократскиот сојуз Павле Трајанов денеска до парламентот достави предлог закон за определување минимална плата во износ од 300 евра. Демократскиот сојуз смета дека доколку се зголеми минималната плата од 9500 на 18000 динари, ќе биде основа за отворање расправа за тоа колку се платени вработените во нашата земја и како е можно во другите држави и европски членки на земји членки на Европската унија за истата работа вработените да бидат платени 10 пати повеќе и колку приход остваруваат компаниите и дали се води сметка за стандардот на вработените, рече на пресконференција Трајанов. Анкетната комисија за скандалот со фалсификувањето на личните документи денеска ќе одржи првата седница. Во комисијата, чиј председател е координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски, нема членови од опозицијата која одби да учествува во неа со образложение дека анкетна комисија веќе постои. Инаку работата на комисијата за скандалот со прислушувањето што беше формирана според договорот од Пржино е блокирана, откако сведуците од владеачката партија одбија јавно да сведочат. Из Македонија денеска има појава на магла која низ повардарието ќе се задржи во текот на целиот ден. Во останатите предели ќе биде претежно сончево со локална облачност, а во југоисточните предели сончево, ветровито и топло. Утринските температури се движат од минус 3 до 3 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат од 7 до 16 степени. Во вечерните часови во текот на ноќта ќе има појава на густа магла која ќе намали видливоста од 50 метри. Тоа беа флеш вестите во 14 часот, останете со нас, следува Урбан Так. Пријатно.